централен дневник на К1. Добро вечер на станите кои го одбележа денот ги донесуваме веднаш по најавите. Гледајте не. Максимално се користи секој сончев ден за изградба на дистрибутивниот центар на хемомак пестициди во индустријската зона Караслари. Пречистителна станица за комунални индустријски отпадни води промовирана пред локалните власти на Неготино и Кавадарци. Панихида по повод 113 години од смртта на Миле Поп Секој сончев ден максимално искористен за изградба на дистрибутивниот центар на хемомак во индустријската зона Караслари. Градежните работи се очекува да завршат на пролет. Максимално се користи секој сончев ден за искрадба на дистрибутивниот центр на хемамак пестициди во индустриската зона Каласлари. Собствениците не кријат. Благодарение на создавањето на оваа индустриска зона, тие го сголемуваат обемот на работа. Ние веќе 3-4 години не одреден простор да изградиме еден магазин по европски стандарди, значи за средства за заштита на растенија, кај што се складираат хемиски производи, али да биде по некакви стандарди изграден и не можевме да најдеме, бидејќи се работи и за специфична нели, хемија, па не можеше на било кое место да биде ситуиран. И ако не беше Обштина Велес, градоначалникот нели, Славчов Садиев што ни помогна со ова, ни дадоа идеја за ова индустријска зона Караслари, на која што имаше и нели, јавен повик, и сите бизнесмени беа повикани, Значи целосно транспарентно сите беа повикани во општината да се изјаснат кои сака да гради или да работи во оваа индустријска зона. Значи беше направено на еден многу транспарентен начин од страна на општина Велес. Објектот кој е во градба според најавите ќе биде еден од најбезбедните дистрибутивни центри за хемиски заштитни средства за земјоделските посеви. Можностот за палубање е сведена на нула, а се градат и специјални базени во кои ќе се собирала течноста доколку од било која причина дојде до излевање на препаратите. Парите се и сета финансиска конструкција од хемомаг пестициди, сега за сега без никакви кредити, значи со наша со наши средства, без задолжување, без камати, Посега па ќе видиме како ќе успееме да го завршиме вкупниот инвестиција планираме некаде околу милион евра да виде. Градежните работи Јовановиќ вели дека ќе завршат напролет. пролет. Со официјалното отпочнување на работа во новиот дистрибутивен центар, фирмата ќе го зголеми и бројот на вработени. промовирана пречистителна станица за комунални и индустријски отпадни води во Неготино и Кавадарци. Овој тип на станица е поевтин за изградба, а векот на работа е практично неограничен. Пречистител на станица за комунални и индустријски отпадни води промовирана пред локалните власти на Неготино и Кавадарци. Станова збор за станица со принцип на дополнително биоразградување на третираната отпадна вода со ПВА гел, односно потреба на корисните бактерии за зголемување на процентот на биолошкото прочистување на водата, која така третирана е оптимално чиста и во реципиентите се влева како незагадувачка. Со поставувањето на оваа пречистителна станица на комунални и индустријски отпадни води ќе придонесе за зголемување на ефикасноста преку максимално еколошки чист продукт, односно враќање на загадината вода во оптимално чиста природна состојба. Инаку овој тип на прочистителна станица и е релативно поевтин за изградба, а векот на работа е практично неограничен и со можност за негово прилагодување при евентуален пораст на населението. Засека поставување на ваков вид пречистителна станица за вода останува да биде раз гледано од стручните екипи на двете обштини. Максимално се користат сончевите денови во Тиквешкиот регион за кројење на лозите и праските. Доколку не го искористат ова сончево време, земјоделците за кројење ќе мора да чекаат до пролет. Земјоделците од Тиквешкиот регион максимално ги користат сончевите денови. Под полна пареа се одвива кроењето на лозите и овошките. Доколку не се искористи поволното време за кроење, тоа ќе треба да се направи на пролет. Председателот на Сдруженијето на земјоделци Агрот и Квешија, Аризанов, вели дека во секое годишно време има работа. Кога да сакаш секој пат имаш работа. Посебно во лозарството, може да ви кажам, сега се крое, се влечат прачки, се заменуваат колци, скршени, така да Оренјето мислам дека е веќе завршено, на дел, на дел, сега некои може да ќе, да ќе изорат. Тоа се однесува и за самите овошни насади засадени со праски, сливи, кај и тука, кај нас во нашиот дел, тоа го имаме. Лозаро производителите делумно задоволни од овогодишната берба на грозието поради ладното време и дождовите кои придонесува за намалување на шекерните единици. А Ризанов упати апел до винарските визби да им ги исплатат средствата на лозарите за откупеното грозие. До сега се исплатени околу 25%. Агенцијата за заштита на податоците забранува на општината да постави видео надзор во парковите со цел заштита на урбаната опрема. Веќе набавените камери најверојатно ќе се употребат за надзор на куките на уметноста. Парковите сепак нема да бидат надгледувани со видеонадзор. Ова беше идеја на Обштината по негативните искуства што ги има со постојаното уништување на урбаната опрема. Од таму велат и еко јавните површини се во собственост и за нив треба да се грижи локалната самоуправа, агенцијата за заштите на податоци не дозволува поставување на камери на јавен простор. Дури ни забрани и на, на, на влезовите на градот, на градот да ставиме камери иако тоа беше наша а, замисла да целокупниот простор биде максимално обезбеден. Мислам, нема никој 100% сигурност, меѓутоа има начин да таа сигурност биде зголемена на една висока високо задоволително ниво, бидејќи истото го имам видено многу европски градови. Обштината веќе предходно ги набавила камерите за видео надзор. Истите најверојатно ќе бидат пренаменети за заштита на куќите на уметноста. Со вишок од камери што ни остана, ќе ги обезбедиме куќите на Касапови, на Джинот и така натаму на Кочо Рацин. И за тоа треба сега посебно барање да дадеме, бидејќи се нели, по заштита по споменици, нели, на културата и за тоа треба да обезбедиме. Меѓуто, очекувам дека ќе немаме проблеми во тој сегмент за обезбедување на дозволи и ќе го направиме тоа. Урбаната опрема ќе остана на милоста на граѓаните во неколку наврати, наместо во изградба на нови паркови и јавни површини, паричните средства се трошат во санирање на веќе поставената опрема. Панихида по повод 113 години од смртта на Миле Поп Јорданов се одржа во црквата Свети Великомаченик Пантелеймон. Бројни делегации положија цвеќе на гробот на Поп Јорданов. Панихида по повод 113 годишнината од смртта на Миле Поп Јорданов се одржа во црквата Свети Великомаченик Пантелеймон. Бројни делегации положија цвеќе на гробот на Поп Јорданов. Панихидата традиционално ја организира Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМ на Е. Велес. Миле Попјорданов, Јорданов припаѓа на генерацијата млади велешки револуционери од предилинденскиот период, кои свесно влегувале во една крајно неизвестна борба за слобода на својот народ. Поради своите револуционерни размисли, Миле Попјорданов бил исклучен од Солунската и Битонската гимназија, а подоцна и од духовната семинарија во Цариград. За потоа целосно да се одаде на револуционерната дејност се вратил во Велес и активно работил за интересите на револуционерното движење за борбата за слобода на својот народ. Загинал во својата земја за своите идеали, па гледајќи во заседа, кога ме подготвила османиската полиција на излезот од Велес на патот кон Штип. По кратка престрелка на 21.9.1902 година, за последниот куршум, Миле Попјорданов се самоубил. Смртта на Миле Попјорданов е опеана во песната Болен ми лежи Миле Попјорданов, која е символ на македонскиот непокор. Истата е официјална химна на општина Велес. Миле Попјорданов е роден во 1879 година во Велес, како најстар син во семејството Попјорданови, познати македонски револуционери. Неговото дело и на низата знајни и незнајни македонски синови, кои загинаа во многовековните борби за слобода на својот народ, на овие и идните генерации треба да им бидат пример за борба за својата земја. мал театарски маратон од сите представи на театарот Джинот ќе го заокружи проектот Велесград на културата за 2015 година. Во рамки на овој проект годинава се реализирани повеќе од 40 настани за повеќе од 15.000 гледачи. Со мал театарски маратон од сите представи на театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот ќе се заокружи проектот Велесград на културата за 2015 година. Маратонот ќе се одржува од 26 до 29 декември. На 26-ти ќе изведеме спанаќ со пржени кумпири. На 27-ми ноќта во сатен, На 28-ми до Шипната шума и пријател и на 29 приказни од 6-тиот кат, со што практично ќе се затвори манифестацијата. Велешкиот театар одигра околу 30 на представи на редовен репертуар, кои ги погледнале околу 7000 гледачи, додека во рамки на Велес, град на културата, реализирани се околу 45 настани од повеќе домени на сцената на театарот, кои пак ги погледнале околу 15000 гледачи. Од јануари идната година, за Зафирчев најави побогат репертуар на театарот. Најавивме дека полека ќе се вратат и представи од, од стариот репертуар, и почнуваме со ноќите од Бел Сатен, се разбира дека ќе се вратат и некои други, така што веќе од јануар февруар ќе почнеме со, со повеќе представи. Иако најголемо внимание предизвика театарската продукција, За идната година најавено е гостување на оперска и балетска представа од страна на македонската опера и балет. Нов универзитет и три нови студентски домови. Ова денеска го најави премиерот Никола Груевски при посетата на студентскиот дом Медицинар. Груевски воедно најави и завршување на реконструкцијата на автопатот Веле во што истиот ќе биде пуштен во употреба. Станува збор за инвестиција од 7 милиони евра и делница долга 26 километри. Веднаш потоа стартува изградбата на автопатите Куманово Скопје во должина од 23 километри и Смоквица Гевгелија во должина од 10 километри. Изградбата ќе чини 20 милиони евра. Ова се вести од Македонија. Од академска 2016-2017 година во Скопје ке почне да работи нов државен универзитет Мајка Тереза со настава на македонски, албански и англиски јазик. Се предвидува судиските програми да бидат во делот на техничките науки, а место положбата да биде во поранешната Скопска Касарна и Линден. Ова денеска го е најави премиерот на Република Македонија Никола Груевски при посетата на студентскиот дом медицинар. На местото на старите бараки во следните месеци ќе започне да се гради нов студентски дом со капацитет 350 до 400 легла. Според одлуките на владата, ќе бидат изградени уште два студентски дома во Скопје, близу до спортскиот центар Борис Трајковски со капацитет од 400 до 500 легла и еден во Тетово со капацитет од околу 350 легла. Надлежните сообщија дека во завршна фаза е тендерот за целосно реновирање на блокот А во студентскиот дом Гоце Делчев во Скопје, каде неодамна комплетно беше реновирани блокот Б. Во кампусот на Универзитетот Свети Кирил и Методи, своја зграда ќе добие Факултетот за информатички и науки и Факултетот за физичка култура, кој досега работеше во стари и дотраени бараки. Нивната изградба би требало да заврши за една и пол година. За едната година во буџетот предвидени се 11 милиони и 200 илјади евра за стипендирање на студенти и средношколци. Стапи на сила забраната за емитување платено политичко рекламирање на телевизиите, печатените и електронските медиуми, соопшти агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Законот на сила стапува од денеска од полноќ. Во соопштението на агенцијата се вели дека забраната е пропишана во член 82 став 1 од Законот за изменување и дополнување на изборниот Законик и важи до денот на почетокот на изборната кампања за предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат 2 април во 2016 година. Турските власти најавија повлекување на војните сили од Северен Ирак. Авион на France вонредно слетал во Кенија. Ова е светот денеска. Турските власти најавија продолжување со повлекувањето на трупите од Северен Ирак, откако американскиот председател Барак Обама го повика турскиот председател Реджеп Тајп Ердоган тоа да го стори заради деескалација на тензиите со Багдад околу разменувањето на турската војска. Земајќи ја предвид сензитивноста на ирачката страна, Турција ќе продолжи со процесот што веќе го почна во врска со повлекувањето на трупите, стационирани во провинцијата Мосул, сообшти турското МНР. Обама во петокот го повика Ердоган во телефонски разговор да ги ублажи тензиите со Ирак и да продолжи со повлекување на своите сили. Вонредно слетување во Момбаса во Кенија на авион на Air France што летело од островот Маурицијоз во Индискиот океан кон аеродромот Шарл де Гол Роаси во Парис, откако било откриен сомнителен пакет во авионот, јавува дописникот на Мија од Парис. На летот AF 463 имало 459 патници и 14 членови на екипажот. Како што пренесуваат француските медиуми, пилотот на авионот побарал да слета итно, откако било откриен сомнителен пакет во тоалетот на авионот за кој се сомневаа дека е бомба. Експерти за експлозив го анализираат пакетот, а утринава авионот е се уште на аеродромот во Монбаса. Моријален турнир во кошарка во чест на велешкиот кошаркар Бранко Ацков. МЗТ Скопје на гостински терен го совлада тимот на Металец. Домашен спорт. Помине една година од прерано починатиот Бранко Ацков, познатиот спортист, кошаркаре и капитен на кошаркарскиот клуб Жито Вардар, беше дел од најдобриот тим на клубот кој во периодот од 1993 до 1996 година ги полнеше кошевите на спортските противници и ги постигна недобрите резултати пред на навивачи во преполната сала на спортско рекреативниот центар 25 мај во Велес. Во негова чест се одигра првиот мемориален турнир во организација на кошаркарскиот клуб Борец баскет. Неговите поранешни суиграчи вела дека одсуството на Ацков не престанува да се чувствува. Многу ни недостасува, лично мене и на сите другари, пријатели, во клубски другари, многу ни недостасува, стално тоа и го разговараме. Стално ни е тема кога се собираме на баскет, дали на некои вакви турнири ни фали. Фали неговата рака, што би рекле, нели, кој ќе ни погоди у последниот момент кога треба, кога беше најбитно, тој беше спремен да погоди. И за тоа многу ни фали. Гости на првиот мемориален турнир Бранко Ацков беа екипите Пелистер од Битола и екипата на Тиквеш од Кавадарци. Стојан Лазаревски бил соиграч на Ацков со кој заедно ги нижеле успесите во клубовите во кои играле заедно. Овој како и турнирот за велешката кошаркарска легенда Виларов ќе прераснат во традиција. Да, ќе стане традиционално тоа под обовезно, со тоа што за жал, пошто знаете и сами починате пред 8 години Тони Виларов, исто наш соиграч, Од следната година, двете меморијални турнирчиња кои што до сега ги правиме одделно, од следната година ќе ги правиме како еден заеднички меморијален турнир Виларов, Ацков, Ацков, Биларов. Ацков беше член на Борец и еден од основачите на Велес 2000. Во времето кога го носеше дресот на Борец, клубот два пати беше првак на Македонија и се надпреваруваше во втората лига на поранешна Југославија. Кошаркарите на МЗТ Скопје како гости го совладаа тимот на Металец со 77 спрема 68. Во мечот од 15 то коло во Јадранската лига, кошаркарскиот шампион на Македонија доминираше на теренот во неголемиот дел од надпреварот. Домашниот тим играше особено лошо во вториот период, кога МЗТ Скопје ја искористи секоја грешка на противникот и успеа да обезбеди предност која ја задржа до крајот на мечот. Наефикасни во редовите на МЗТ Скопје со по 15 поени беа Ѓорѓе Дриновац и Марко Луковиќ. Во следното коло МЗТ Скопје го пречекува Партизан, а дуелот со гостинот од Белград на програмата е на 22 втори овој месец. Женската ракометна репрезентација на Норвешка повторно е на светскиот трон. Екипата на Барселона е победник на светското клубско првенство што се одржуваше во Јапонија. Меѓународен спорт. Ноки во МБА Лигата, домашните тимови супериори над гостинските. На петте одиграни над победи славеа домашните тимови. Во првиот надпрвер кој започна пред полноќ, тимот на Оклахома го совлада Ла со убедливи 118 78. Дурант имаше 22 поени и 8 скокови, додека Кантер дуелот го заврши со 19 поени и 14 скокови. Кај гостинскиот тим, Вилијем суфрли 20 поени, а во составот го немаше Коби Брајант. Дерби пресметката пак ја доби Хюс Хјустон, кој беше подобар од Ла Клиперс со 107-97. Пресудна овој триумф беше првата четвртина, која домакините ја добија со 38-17, па во продолжение истата само ја задржаа до крајот. Хауард беше најефикасен со 22 поени 14 скокови, додека Харден имаше 18 поени и 11 асистенцији. Кај Клиперс, Грифин имаше 22 поени, додека Редик го следеше со 19. Екипата на Барселона е победник на светското клубско првенство што се одржуваше во Јапонија. Во финалето кое се одигра во Јокохама, каталонците со резултат 3-0 го поразија јужноамериканскиот прва Ривер Плата. Европскиот шампион до победата беше предводен од Меси и Суарес. Аргентинецот го постигна првиот гол во 36-та минута, а уругваецот во 49-та и 68-та минута ги постигна следните два гола. За Барселона ова е трета титул, а за шампионите од Европа вкупно осма. Во мечот за бронзениот медал од Игра составот на јапонска Хирошима ја победи екипата на Гвангжу од Кина со резултат 2-1. Женската ракометна репрезентација на Норвешка повторно е на светскиот трон. Норвежанките ја освоја титулата на 22-то светско првенство во Данска и по 4 годишна пауза одново се неприкосновени владетелки во женскиот ракомет во светот. Во мечот за титулата репрезентацијата на Норвешка беше супериорна против Холандија, со владувајки ја со 31:23 и 29 на полувреме. Третото место пак и припадна на репрезентацијата на Романија, која со девет гола разлика и убедливи 22-31 ја совлада екипата на Полска Русија е пето пласираната репрезентација на светското првенство, откако во последниот меч за Пласман ја совлада домашната селекција со 25-21. Во дуело за седмото место, женската ракометна репрезентација на Црна Гора, поразена од разиграните французинки, со убедливата победа од 34-23, француската репрезентација се најде на седмата позиција на светското првенство во Данска. Сончево и топло време имавме денес. Слично време не очекува и на почетокот на новата работна недела. Еве ги деталите. беше се за денес. Останете понатаму со нашата програма. Пријатно!